Градоначалникот на општина Гевгелија Сашо Поцков оствари работна средба со стопанствениците на гевгелиските ресторани и кафеани. Средбата е дел од настојувањата на првиот човек на општината за непосреден контакт со сите учесници во стопанскиот развој на општината. Тој смета дека остварување на договор за унапредување на работата и соработката согласно важечките законски одредби е особено важно кога станува збор за угостителството, една од позначајните стопански дејности во општината која се стреми за поголем туристички развој и искористеност на туристичките погодности. На средбата со стопанствениците, Поцков изјави дека благодарение на вас и на вашата посветеност, Гевгелија се стекнува со добар имидж и на национално и на регионално ниво. Оттука и потребата од заедничка соработка со локалната самоуправа, но и важноста сите подеднакво да ја почитувате законската регулатива. Законот мора подеднакво да важи за сите без никакви поделби и дискриминации. Од вас барам да ја почитувате регулативата за јавниот ред и мир, да се почитува работното време и да се внимава на децибелите на гласноста на музиката, да се внимава да нема нарушување на редот и мирот, како и да не се точи алкохол на малолетници. Тоа е и во ваш интерес и во интерес на граѓаните, нагласил градоначалникот Сашко Поцков во обраќањето пред угостителите. Потоа тој ги информирал и со приоритетните проекти во општина Гевгелија, чија реализација значително ќе придонесе за нејзиниот натамошен развој. На средбата со гевгелиските угостители изразено било очекување и барање од локалната самоуправа угостителите да ги изнесат своите идеи и иницијативи како да се подобри туристичката понуда во градот.